регион, што ќе биде, што ќе значи воопшто за целиот регион имплементацијата на овој проект? Па, мене ми е мило што е еден од успесите на Центарот да аплицира и да добие заедно со партнерите, 10 партнера од Централна и Источна Европа. Проектот е добиен преку Хоризонт 2020, се работи два пати до година. Има повеќе активности, меѓутоа главната активност е да се изработи стратегија и акционен план за енергетска транзиција на регионот до 2050. Секако, ние за да добиеме овој поддршка, овој проект, имавме поддршка од сите општини во нашиот регион, кои со меморандум за соработка поддржаа овој проект. Се надевам дека ние ќе бидеме еден од првите региони кои стратешките документи ќе ни бидат прилагодени на документите на Европската унија за транзиција на енергетика до 2050 година и тоа секако со таков документ ќе сме многу посериозни при аплицирање на фондови за, практично, за инфраструктурни